Ja sam čovjek koji je u najbitnije te godine od svoj život, koga se formira i ličnost i sve, sam rastena američka kultura. Muzika, moda, film, mehanika u smislu automobili, način na život, lonely heroes, unsung heroes. Na heroji od filmovite od 60. i 70. godine. Takvi filmovi kako Magnificent Seven, Dirty Dozen, Wild Bunch. Heroji kao što bile vo filmovite Robert Redford, Paul Newman, Steve McQueen, Charles Bronson, Clint Eastwood. I na to ja sam rastan. I sam je gledal ta država kako jedan ideal, kako jedna želba. Во подосечниот дел од животот, Господ беше милослив кон мене и ми даде можност да тамо патувам често и едно време дури и да живеам тамо, на што сум му благодарен, и да ги видам местата кои мене ме интересираат. Например, местото кај што е селото кај што е роден генерал Патон, примерно. Тоа мене ме интересирало. И се многу други места, ама не е дел тоа од ова моје јавување кон вас. Од друга страна, фамилијата е многу важна работа. И поколенијата и децата се исто така многу важни работи. Родител сака да се горде со тоа што ќе ги извади децата на пат каде што ќе се малку ми е патетичен извод, правилен пат каде што безбедно ќе можат да ги остаруваат своите амбиции, да го живеат својот живот. Најголемиот дел од овие комично трагични квази фигури кои се појавуваат во ново време по разни овие социјални мрежи, па се представуваат како новинари, па тој уапсен, тој полиен со боја, тој не знам што, така натаму. Безмалку сите они имаат несречно финале на нивниот живот во врска со нивната фамилија. Односно со најмилото во фамилијата, тоа е рожбата. Имаме пример на оној што си ја тепал со се жена му керката со боксови во глава. Имаме примери на карикатурални ликови кои ќе се видат онака изобличени, навлечени на дрога, на алкохол, на драматични разводи со карање, со тепање, оној Саше политико 5 пати го тепаше жена му, да кажеме.
onaj drugi, on kako se vi kod Kumanovog izbrka jedna ta žena, pa se ja druga tako izbrkala. Znači, jedna katastrofa od života. I odi život od tije, se sve pomladi od mene. Odi život od tamo veke nema kade. Zato što ne se grižal, zato što si pravil zlo. Inako ova imperialis ja zapalim vo čest na rodenden od njene moj prijatel Arce Kuze od Prilep, danas mu je rodenden. I on je sakovi imperialis. On je stojan od Dortmund. On je mnogo i sakovi imperialis. I velam za da se samo opravda takvi likovi, si go glorificira svoj život, koji v suštost koja će vidiš faktički je za sramenje, za da begaš o podaleku, i plus fabrikovat, izmisluvat za drugi, koji ne znam. Koji su kogo, što, koji komu, što i tako na tom. Zašto? Samo za da se samo opravdat sebe si koji se vidat sa bajlevo ogledalo to deka, eto, ne promašile, nego promašile svoje to biti suvanje na ova planeta. Međutom, rezultatot koja će podlečeš, kako koga ideš vo kafane i na kraju cepak, treba se soći so konobarot i so ona, imali smo, katastrofično. Ja sam mu blagodaran na Boga što mene i vo mojte najloši, sam imao mnogo ubavi momente tvoje života, sam imao i mnogo loši momente u životu, tako da si ostaven sam, kao nema izlez, tako na tomu, ja sam imao i mnogo ubavi, i imam mnogo ubavi momente u životu. No, sam mu blagodaran na Boga što uspeavo najlošite momente od mojeg života da me zaštiti, a po to i da ponudi možnost i šansa da možem da gradam familjarno spokojstvije so jedan happy end na kraju. Pa tako da posle jedan dolg proces na momenti mnogo mačen, težok, vo četvrtog od nanazad kompletirana je i poslednata točka od спаструвањата на мојата фамилија и на мојот пород тамо кај што треба да е. Имено, голема беше борбата моја, учествував безмалку на секое, спротиставување на било која власт да го смени името на оваа држава. Моите деца се македонци, родени се во Република Македонија. И како такви сакам да си бидат и тоа да го паметат. Моите деца ниту се, ниту ќе бидат, ниту сакаат да се севрджани. И за жал, со помош на, со голем труд од странските амбасади, странските посредници, Европска унија, НАТО, големите држави, Германија, Франција,
Britanija, Sjedinjene Države. Preku izvršitelji, kako što je se moronite od socijaldemokratski od Sojus, i se kako su golema sorabotka i podrška od Vomoro do Pamane, odnosno predse od Sašom Jalkov, a se kako potpomognato od Nino Todorov i Nikola Grujevski su potpišovanje to na pržanski dogovor. Naše to ime biše promenato. Za mene to nikoš nema da je promenato. Mene i koga me vikati po sudi, vo policija, vamo tamo, se kada na to što treba se potpiše go škrtkam, to je severna. Kada što me vikat na međunarodni konferenciji, ne dozvolujem da bidam predstaven kao od Severna Makedonija i tako na to. Među to je formalno pravno, to je go napravio, već uvajki da niko ne može da go izbriše, niko ne može kod od tebe, svega i mka na auta da se briše i ova se briše, i će bidat site pasuši i tako. Znači, den od koga su branijeto, su pomoć na osumte gnidi od VMRO da pomane, su pomoć na super gnidite Čedo Sazdovski i Pančo Minov, napravija takvo mnozinstvo, prethodno neli su celi od onaj falsifikat, na glasanje su dve race, Jorge što mu davaše preko garancije, kad ide se tije garancije, mandat na Zajev i tako na tom, znači, go znajete celi od ova. Vizavi referendum od koji narod reče da neće menuva ime, neće NATO, neće EU i tako na tom. U momentu od koga sobranije to, znači državata, znači zakonodavni od dom, go promeni ime to na državata, sledni od den, se javiv na mojot sin i mojata kjerka i im rekov da vlezat vo procedura za dobivanje državljanstvo, da stanat državljani na Sjedinjene Amerikanske Države, odnosno tamo kade što može da stanat, bideki tamo veke dolgo vreme živjeti i rabotat. A osnovnata pričina je što ne sakam da se građani na Severđanija. Ne sakam da se građani na Severna Makedonija. Ne sakam da se Severđani. A ja što ne sakam, i ti ja ne sakam. Oni mnogo porano može da stanat državljani na Sjedinjene Amerikanske Države i ispolnova si te uslovi. Međutom, ne saka da bidat. Saka da se Makedonci so green karta američka, si rabota tamo da živeat i tako na tako. Ne saka da jednostavno da da menuje državljanstvo, no koja se smeni državata, koja uvijek ne je ova država u koja ti se rodile, abo koja ja sam gi izrasnal, u toj slučaju se soglasio sa mojata žalba i trgnemo procedura da dobije državljanstvo. Pa tako državljanstvo američko dobije prvo kjerkami, a evo pred dva dana, tri dana i sin mi, i svega mene kompletna familija, vključitelno i majka da na mojte dece, znači mojata supruga poranešno. A, svite se Amerikanci, samo što jasne su. I taka ovija dva dena vo jedno spokojstvi ovde, kakve što su vo komunikacija, koja je veke lesna da je kako porano. Ete, go proslavuvam finale to na mojot del od životot i ona što ja sakam da Bona je uspešen real estator u Florida, Boris je uspešen construction manager na Florida, živeat vo država koja je so izvonredan i mene apsolutno simpatičan šef na država, a to je DeSantis, koje su golemi šansi da stane
predsedatelj na Sjedinjene Američke Države, može bi neslednio termin zaradi Trump, ama termin od potoa. I, koga će rezimiram na kraj, koji će podličom crta, moram da kažem da sam zadovoljan. Децата се безбедни. Тоа не се деца, тоа се големи луѓе, тие се луѓе кои уште од на 18 години се излегоа од дома, сака сами се пробиваат во животот. Јас во Соединетите Американски држави ниту имам влијание, ниту имам врски, ниту имам пријатели, ниту ништо, тие кај што си успеале да си купат имоти, куќи, аута и така натаму, си успеале сами. И на тоа сум многу горд. Меѓутоа, сум горд што ете се заокружи целата оваа приказка во еден така момент. Бараше многу трпение, бараше многу работа, бараше секогаш тука има и неизвестност. Меѓутоа, финалето е вака баш хепи енд. Visavi, ja se, ja razbiram nervozata, sitovi, u posljednjih 10 dana ima strahotan napliv ke mene od razni botovi, i, što gi vika Boban i somatičan broj, i izmisleni botovi, tako na tamo, ovo bilo to, bilo bi izmislio, brat, ništo to, to sve, sve imaginacija, sve bujna mašta, ili sve to što se plaši nego deka, или него што му се случува тебе да ти го. Не знам, еден куп се тие таму со работници, полициски Миленко, не знае ни еден полициски инспектор, ни еден полициски службен, никого не познавам. Ја не сакам да се дружам со правосудни органи, обвинители, полиција, инспекторите. И измислици разни, ова било, тоа било, ни едно нешто документирано. Се рече да, дај документ. Не. Да и сведок, не, ми, рече ми један човек, ова било тоа. И, ете, и тоа Господ е голем, Господ гледа, казнува, наградува, дава втора шанса, дава трета шанса. Ти ги одзема сите шанси, тој решава горе, тоа е судијата, нема друг судија, само е тој судија. Много добро во империјалис. Се навикнав секоја околу пладне, околу 12 саат, секој ден накрајам по една текила, као Шварценегер. Много добро. Рам, текила, лимонче, сол, супер. И велам, ете сега, бидеќи целиот мој живот, јас меѓу другото и преко винтиджите сум ви го презентирал, тоа е една моја огромна видео аутобиографија. Еве сега да ја доотворам приказката моја, која во овој момент се случува и де факто завршува. Значи, од мојата потесна фамилија, син, керка, поранешна сопруга, внука, зец на сите се американци, само Миленко во овој момент е севрджан, според државата во која живее. И така, овие денови су малку со лична ваква лично прославување и уживање во овие моменти. Толку беше денес. Гледајте утре винтич. Еве, мислам дека ви се доволна информација од мене сега. Чао.